Почитувани пријатели, драги гости, добре дојдовте на овој свечен чин, промоција на романите „Гревот на една Ромка“ и „Роми во времето“ од Златомир Јовановиќ, како и стихозбирката „Богови на бесилка“ од Ибраим Џемаил. Златомир Јовановиќ, културолог, писател, естетичар и публицист. Тој е првиот наставник по ромски јазик во Србија. Предавал во Основното училиште „Јован Јовановиќ Змај“ и „Љубомир Акимовиќ“ во Обреновац и „Принц Лазар“ во Лазаревац. Директор е на Радио Ром Обреновац од 2002 година, член на Националниот совет на Ромското национално малцинство од 2003 до 2010. Активно учествуваше во изработката на Стратегијата за намалување на сиромаштијата, која е усвоена од страна на Владата на Република Србија, како и пишување на Стратегија за нови овластувања на Ромите, а од 2016 година претседател е на Здружението на ромските книжевници. Автор е на учебник за учење на ромски јазик, кој е одобрен од страна на Министерството за образование и спорт во 2001 година, а објавена од Заводот за учебници и учебни помагала Белград. Автор е на тријазична сликовница за деца од предучилишна возраст, 2002 година, издавач е Институтот за учебници и наставни средства Белград. Во 2013 година го превел Малиот православен молитвеник, компаративно на српско-ромски јазик, со благослов на неговата светост, српскиот патријарх, господин Иринеј. Издавачи се Издавачка фондација СПЦ и ИЦ Ром Продукција Обреновац. Во 2014 го превел Детското Евангелие, компаративно на ромски и српски јазик, со благослов на неговото првосвештенство епископ шабачки Лаврентиј, издавач ИК Ром Продукција Обреновац. Автор е на илустрирана книга „Да живееме заедно“, 2014 година, објавен во страна на ИЦ Ром Производство Белград. Тој е автор на романот „Гревот на една Ромка“, 2016 година, објавен од страна на ИЦ Ром Производство Белград. Уредник на книгата „Незавршени разговори со писател“ во 2017 година, издавач ИК Ром Производство Белград. Во своето книжевно дело тој ја уредил повеќе од 100 наслови и напишал над 80 осврти. Член на Здружението на ромски писатели, за своите литературни, поетски и научни работи почестен е со меѓународни награди и одликувања. Живее и создава во Обреновац. Магистар Златомир Јовановиќ.